Граденките се здружија со бабите и дедовците. Имаат заедничка цел, децата да ги навлечат на здрава храна. Денеска ние, пензионерите, донесовме зеленчук, овошје и со тоа да ги поттикнеме децата дека треба да јадат здрава храна. А дечињата веќе си ставиле на памет што за нив од храна е добро. Ние јадеме морков, краставичка, банана, крушка. Јас сум Витаминка, вашиот пријател. А да бидеш пријател, треба да имаш многу пријатели витамини. Овие активности се дел од напорите на општината со учество на сите институции да влијаат во правилното воспитување на децата. Проектот Дружбата меѓу баба и дедо и децата од детските градинки, кој се реализира со Здружението на пензионери и детската градинка Вера Церевери Трена, продолжува и оваа година, а и во програмата за наредната година, односно во програмата Социјална, детска и здравствена заштита. Носител на активноста е детската градинка Вера Церевери Трена. Со оваа работилница сакаме да потенцираме две важни работи за нашата институција. Прво, да ја зајакнеме врската меѓу родителите и градинката, затоа што градинката е вториот дом на овие дечиња и сакаме да створиме пријатни услови за нив, а како ќе ги створиме ако не ги запознаеме нивните семејства? И второ, темите кои што ги обработуваме во градинката, во занималните, сакаме да ги презентираме и практично. Денешната задача на бабите и дечињата беше да направат книга за здрава храна. И ова е еден од начините за кај децата уште од најмали возрасти, на еден креативен начин ги привлечеме кон книгата, бидејќи од неа можат да научат многу убави работи. Ова се добри проекти, но за истите да ја постигнат целта, паралелно со теоријата се спроведува и пракса. Па оброците во градинките се прилагодуваат спрема потребите на децата, а ужинките содржат се повеќе овошје.